Пред еден месец училишен прибор, сега принтери добија училиштата вклучени во проектот Тутурска подршка на ученици роми кои учат во основното образование во Република Македонија. Станува збор за училиштата Раде Кратовче, Никола Карев и Малина Попиванова од Кочани, кои се вклучени во проектот, што има за цел да им се помогне на учениците роми во совладувањето на наставната програма по предметите македонски јазик и математика. Донатор на проектот е Ромскиот едукативен фонд, а носители се Ромски ресурсен центар и Сонце од Тетово. Партнер е невладината Авена. Проектот е финансиран од Ромски едукативен фонд Будимпешта, исто дополнително и Министерството за образование и наука. Проектот го координират Ромски ресурсен центар од Скопје, Сонце од Тетово, а ние како Авена сме како партнери, локални партнери на проектот. Целта на проектот е да бидат опфатени ученици кои што помалку заостануваат во совладување на наставните содржини и посебно програмите од Кембридж за математика и природни науки. Лица ги вршат овие обуки, редовно имат по 2 часа учениците и ефикасноста е доста голема. Со реализацијата на овој проект, Туторство за секој ученик ром во нашето училиште и добрата ефикасна соработка со невладената организација Авена од Кочани и председателот Драган, како и Сдружението на граѓани за подршка на маргинизирани заедници Ромски ресурен центар, како донација добивме принтер. Дополнителен партнер е Министерството за образование и наука, кое што учествува со ангажирање на 20 локални образовни медијатори роми во 16 општини во државата, кои што на учениците им одржуваат по 2 часа неделно, а во Кочани се опфатени 76 деца од ромска националност.